Посебно добре дојде за сите кривопаланчани што денеска сте со нас за да ја промовираме програмата што ја подготвува Крива Паланка, бранејќи ја титулата Град на култура. Министерството за култура продолжува со проектите преку кои културата ја ставаме во функција на општествен развој и нејзино промовирање на локално ниво. Крива Паланка е град со богата историја и традиција и таму културата се работи со жар, љубов и посветеност. Со 3 милиони денари ја поддржуваме општина Крива Паланка, која за оваа манифестација ги става во функција сите своји инфраструктурни и човечки капацитети. Уверена сум дека со Крива Паланка како град на култура ќе оствариме меѓународна поврзаност и ќе отвориме нова соработка, преку која и во иднина ќе можеме достојно и гордо да ја претставуваме македонската култура надвор од границите.